Во студио 10 на телевизија 24, наши следни гости, Зоран Димитровски, генерален секретар на Демократскиот сојуз, а преку Zoom платформата ќе се вклучиме и со Маја Морачанин од Дом. Она што сакам да разговарам со нив, тоа е информацијата која што неодамна се појави, односно беше официализирана, а тоа е дека владата практично даде негативно мислење за оне предлог за една изборна единица. Многу дилеми се отвараат овде и многу се говори за таа една изборна единица, меѓутоа треба да се види и предлогот, каков е практично кој е процентот на за тоа кој и како може да влезе во собранието, како и да е, да се провериме прво. Димитровски, дали се слушаме? Добре дојдовте во студио 10. Се слушаме, добре најдов. Благодарам. Маја Морачанин, дали е се во ред? Добре дојдовте. Добро утро, во ред, ме слушам одлично. Да почнеме со Димитровски. Господин Димитровски, што значи сега ова негативно мислење од бивање? Бидејќи ова е еден предлог за една изборна единица за кој што се говори поприлично, бајаги многу од подамна време и некако сите имаат желба да се направи тоа, но на крајот од денот големите партии некако како да немаат баш слух за вакви работи. Па веќе подолго време, како што знаете, и Социјалдемократскиот сојуз и владата тоа го имаат во програмата, тоа беше предизборно ветување. И ние како помали политички партии, односно коалициони партнери, сакавме на некој начин да извршиме и притисок и во овој послеизборен период, ние во нашата програма како Демократски сојуз имавме веќе ставено дека во првите три месеци би сакале тоа да се реализира, затоа што обично ваков тип на изборни реформи се прават на почеток од мандатот. И исто така, нели имаме една клаузула дека 6 месеци пред избори не може да се прават никакви промени на изборниот модел. Меѓутоа, поради од причини што овие прашања се решаваат со консензус, владата реши да даде негативно мислење за овој закон. Тоа е времено, тоа ништо не значи, затоа што еве веќе денеска треба да заседава работната група составена од представници на сите политички парламентарни политички партии, меѓу кои и наши представници од помалите политички партии, коалициони партнери, и кои фактички која треба да расправа за сите промени на изборното законодавство, односно тука спаѓаат нашите барања за една изборна единица, за отворени листи исто така за локалните избори, како и за други некои забелешки на ОПСЕ што беа во изминатиот период на изборниот законник, за медиумското време, представувањето на помалите политички партии, зголемување на медиумското време. Се надеваме дека во овој процес на разговори во работната група ние ќе инсистираме да остане, односно да се усвојат овие предлози кои што се за една изборна единица и за отворени листи за локалните избори. Така, Димитровски, ќе се вратам на вас повторно, но сакам да ја слушнам и господијата Морачанин. Како вие гледате на сето ова? Дали големите партии имаат вистинска волја за промена на изборниот модел? Да, со обзир дека оваа тема е отворена во јавноста веќе неколку години за промена на изборниот модел, но никако да успееме да дојдеме до реализација на предлозите. За подсетување, уште пред две години имавме ваков предлог закон во собранието за една изборна единица и за отворени листи, и да дополнам, значи во предлогот закон што е и сега предложен во собранието, освен за една изборна единица, има и предлог закон за измена на изборниот законник за отворени листи за престојните и на тамошните, се разбира, локални избори, и 50% жени на листите и за локални и за парламентарни избори, значи да обезбедиме подеднакво учество на мажите и жените како кандидати за советници и пратеници. Мислам дека јавноста има очекување за промена на изборниот модел, за една изборна единица и за отворени листи, бидејќи оваа дебата и во јавноста се отвори уште пред две години кога го поднесовме предлог законот. И во анкетите тогаш беше утврдено дека околу 50% од испитаниците
го поддржале овој предлог за измена на изборниот модел. Значи, граѓаните гледаат бенефит во промена на изборниот модел и она што е целта практично да се постигне, а тоа е демократизација на општеството и се разбира поголема одговорност на избраните и пратеници и советници, особено кога зборуваме за делот на отворените листи, бидејќи тогаш граѓаните ќе можат да гласаат не само за советни за партијата која што предлага листа на советници, туку конкретно за личноста која што би сакале да изберат за советник. Така што мислам дека и тогаш беа многу поделени мислењата околу промени на изборниот законник, различни партии излегоа со различни ставови од една изборна единица, па до 120 изборни единици имаше тогаш. Во последно време пораките што стигнуваат укажуваат дека има некое приближување кон ставовите на партиите и дека може навистина сега сериозно да се разговара за измена на изборниот модел и за една изборна единица и за отворени листи. Добро е што еве конечно сме повикани и ние како условно помали политички партии на оваа работна група која што ќе дискутира за измените на изборниот законник, бидејќи досега знаете, главно договарањето околу промените на изборниот законник се носеа помеѓу четирите најголеми партии и тоа не е добро, затоа ми е драго што имаме можност да ги кажеме и нашите аргументи и се разбира по тоа очекувам дебатата да се принесе во собранието каде што е на вистина местото, бидејќи веќе имаме и два предлог закона за промена на изборниот законник. Мислам дека е сега вистинскиот момент да се направат овие измени во изборниот законник, без разлика на негативното мислење од владата, бидејќи во образложението на владата стои не дека тие не подржуваат промена на изборниот модел, туку дека веќе во рамки на работните групи би требало да се отвори дискусија по ова прашање. Така што навистина очекувам овој пат да постигнеме поголема поддршка и еве некој вид на консензус и да се измени изборниот модел, тоа е во интерес на граѓаните на Македонија. Така, а Димитровски, го знаеме ли, например, оно што е за јавноста, веројатно би било интересно, каков е предлогот? Знам дека е, споменавте и вие, има дебата, кои се препораките на ОПСЕ ОДИХР? Знаете, постојано се говори, зависи од тоа ако се постави цензус, дали тој ќе биде 3-4, карикирам, не знам колку проценти. Сега може би, имајќи во вид колку големите партии имаат инфраструктура, веројатно за некои, не знам колку за помалите партии би бил достижен еден таков цензус. Сега карикирам, затоа прашувам каков е предлогот, во која насока се движат дебатите. Нашиот предлог е да нема изборен праг, затоа што тоа обезбедува најголема репрезентативност на гласачкото тело и можност што повеќе да се чуе гласот на граѓаните на Македонија. Меѓутоа, слушаме дека од одредени политички партии има и барања за воведување на изборен праг. Се споменуваат некакви изборни прагови од 2, 2,5%, 3%, 3,5% до 4%. Меѓутоа, тоа се разбира, би одело само во прилог повторно на големите политички партии. Ние во изминативе 30-тина години развивме фактички еден систем дихотомен во Република Македонија, каде што само големите политички партии и нивните политички елити можат да стигнат до парламентот и да бидат соодветно представени, а малите политички партии да бидат нивни приврзаци. Конечно, мораме да ја демократизираме Македонија, да го демократизираме изборниот систем и на тој начин да можат сите политички интереси на граѓаните од основно ниво, па тука се и етничките политички партии кои што исто така немаат одредено застапување во парламентот, да можат да дојдат до израз и доколку биде, да речеме, предложен одреден изборен процент за цензус, ние, нашиот став е да нема изборен праг, меѓутоа, ќе својата проценка, односно својата одлука ќе ја донесеме во моментот кој ќе видиме за каков тип на цензус станува збор. Затоа што изборниот цензус ќе ги
тера помалите политички партии евентуално да се сојузуваат. Слушаме некакви предлози дека ќе би биле забранети и предизборни коалиции. Не верувам дека такво нешто ќе помине. Од некои политички партии од албанскиот табор, како што е ДУИ, например, долго време се противеа на ова за една изборна единица, на нив повеќе им одговара три изборни единици. Причината е што во шестата изборна единица се избира пратеник со 6000 гласови, да речеме во другиве изборни единици над 8-9000 гласа, така што тие сметаат дека би изгубиле пратеници во парламентот доколку е една изборна единица. Меѓутоа, сите тие калкулации и математики од една страна се важни, меѓутоа, од друга страна е поважно да имаме вистинска застапеност на интересот на граѓаните во парламентот. Јас се надевам дека ќе дојдеме до одреден консензус и да усвоиме овој закон. Сега, ќе те замолам, Димитровски, малко по-пластично или по-просто, ако можам така да кажам, да ја објасниме на граѓаните, да не се крева фама, што значи, например, ова промена на изборен модел? Тие, да, знаат, например, што како се случува, меѓутоа, бидеќи ние досега во земјава имавме, ја колку што се сеќавам, 97-8, ако не се лажем, имаше еден пропорционален модел, па потоа се менуваше. Што значи, на просто кажано, е промена на изборен модел, е една изборна единица и колку државата како држава има капацитет да го поднесе сето ова? И потоа прашање за двајцата, еве, да нема изборен прак, не стравувате ли дека ќе се појават некои други луѓе кои што на некој начин би наштетили на сите во процесот учесници? Значи, што практично значи примената на моделот на една изборна единица? Прво, на овој начин, прво тоа се разбира дека не создава некакви посебни трошоци. Напротив, се печатат исти ливчиња за цела држава, каде што на листата имате 120 кандидати. Значи, односно, секоја партија на територијата на цела Република Македонија кандидира, односно секоја партија или коалиција, 120 кандидати на изборната листа и таа е унифицирана за цела држава. Меѓутоа, суштината е во тоа дека со овие модели, со овој модел кој што го имавме досега, се губат многу гласови. Затоа што ако вие имате на ниво на држава, да речеме, 15.000 или 20-25.000 гласа, како што имаш одредени политички партии во минатото, вие може да немате ниту еден пратеник. А доколку, да речеме, на излезност од 1 милион, вие со една изборна единица имате, да речеме, 15 до 20.000 гласа, вие можете да имате два пратеника. Со 25.000 гласа може да имате и три пратеника, затоа што не се губат гласовите во пресметката на количникот, сега се пресметува според Донтовиот систем, и тој малку одзема гласови. Меѓутоа, сакам да кажам дека една изборна единица е веројатно најблиску до вистинското представување на граѓаните. Нема да ви се губат гласови. Можете да освоите на ниво на држава 8-9.000 гласа и да имате еден пратеник, да речеме. Но сега можете да освоите 35.000 по овој систем, да речеме 25, 28, 30.000 и да немате пратеник. Или пак на она што се случи на Левица со 36.000 да има два пратеника, наместо доколку имале, да речеме, една изборна единица, би имале 4 или 5 пратеника. Од тие причини, овој систем е подемократски и создава поголема репрезентативност на граѓаните. Апсолутно се согласувам, но не стравувате ли, Морачанин, дека со еден ваков предлог, например, без изборен прак, дека можат граѓански организации, дека можат онлайн тренд кој што го гледаме во регионот, шоумени, не знам, граѓански активисти, сите да земат, да бидат дел од изборниот процес и практично едно што ќе направат шаренило од сликата, меѓутоа тука е опасноста да влезат и луѓе кои што се со крајно, не знам, од една до друга страна ставови, да не употребам некои потешки зборови сега, например, како Златна Зора што имавме во Грција. Јас лично не стравувам, затоа што на крајот тоа е демократијата. Она што граѓаните го подржуваат, за што се залагаат, тоа е представувањето во парламентот
согласен со Димитровски дека на овој начин ќе добиеме поголема представеност по соодветна застапеност на граѓаните во собранието, бидејќи вистина сега може да имате 30.000 поддржувачи гласови на парламентарни избори на ниво на цела држава, а да немате ниту еден пратеник, што значи дека тие 30.000 граѓани кои што поддржале некоја опција остануваат непредставени во собранието. На овој начин со една изборна единица практично ќе бидат посоодветно застапени и ќе биде пошарено лико собранието. Тоа е факт и мислам дека е тоа богатството на демократијата. Не стравувам од тоа да влезат граѓански организации. Добро е да им се даде можност да можат и тие да се кандидираат на избори, да бидат или да не поддржат, да не бидат поддржани од граѓаните. На крајот сепак граѓаните се тие кои одлучуваат дали ќе поддржат некоја опција без разлика дали е партиска или граѓанска. Инаку да, сведоци сме, и во Европскиот парламент има некои ултра десни, леви, без разлика партии, го споменавте на примерот на Златна Зора. Тоа е едноставно веќе одговорност и избор на граѓаните што сакаат да поддржат, каква опција да ги представува и со каква политичка агенда ќе настапува. Но мора законот да има возможи на сите да можат да учествуваат фер, под фер услови во предизборието, на изборите и да бидат соодветно застапени во собранието. Мислите ли дека нашиот народ е подготвен за еден ваков изборен модел? Мислам да, бидејќи долго време веќе се зборува за тоа. Мислам дека и од технички карактер нема да биде некоја новина голема за граѓаните, пак да не можат да се снајдат. Од тој аспект, веројатно, отворените листи би биле нешто ново, бидејќи не сме имале досега таков начин на гласање за личност, не само за партија, коалиција, опција и така натаму. И затоа мислам дека е добро што побрзо да се усвојат овие измени на изборниот законник и да може на граѓаните да им се објасни како практично би изгледало гласањето и што тие ќе имаат можност да избираат на самите избори. Мислам дека нема да биде од технички аспект проблем за граѓаните и, знаете, на крајот мора еднаш да започнеме со овие измени. Ако само ги гледаме негативните, евентуално, можности, ако се случи ова или ако се случи она, а факт е дека имаме потреба од промена на изборниот модел и дека граѓаните тоа го бараат и го поддржуваат. И мислам дека треба да навистина да обезбедиме измена на изборниот законник со промена на изборниот модел. А тука нема дилема дека неопходна и подобра е можеби поголема шареникост во парламентот. Јас ќе продолжам со Димитровски, бидејќи вас, господја Мрачанин, морам да ве ослободам, знам дека имате обраски. Сосема за крај уште едно прашање, што се случува во дом? Се случува демократија, има различни мислења во партијата, различни ставови, задоволство, незадоволство. Сепак, да, во демократијата добро е кога имате консензус, идеално е по некој прашања, но некогаш има и различни ставови и на крајот она што е волја на мнозинството, тоа се спроведува. Ние продолжуваме понатаму со подготовка за локалните избори. 20-та ваши членови, што беа во врвот, се исклучени, не се исклучени, се во партијата, многу врева се крена околу нив. Не се исклучени од партијата, на 20-та подпредседатели и како на функцијата подпредседатели, значи за Петровски, за Богдановски и на функцијата членови на извршен, им се изгласа недоверба од страна на Централниот одбор според статутот, но тие остануваат членови на Централниот одбор, членови
на партијата и си ги извршуваат понатаму и тие функции и се разбира државните функции кои што ги обавуваат. Но ако не се, ако не се лажам, Богдановски каже дека самостојно ќе настапува во собранието, има некакви избор официјално до партијата не сме добиле такво известување, тоа е она што во медиуми имаше една изјава од него, во партијата официјално не сме добиле известување дека се повлекува од функцијата централен на член на централен одбор на ДО. Несогласувањата се исклучува партиски или околу стратегијата, односно она што е матрица на ДОМ Зелена партија? Не се идеолошки, мислам, несогласувањата би рекла дека повеќе се некои лични афинитети, лични причини, не гледам во моментот, барем не јавно, некои одстапувања од она што е зелена идеологија на ДОМ, но се едно мнозинството, волјата на мнозинството мора да се испочитува и да се продолжи понатаму, да се работи на реализирање на нашите зелени политики. Така, веќе поставивте нови подпредседатели или тоа ќе се чека на конгрес? Како? Не, значи, кај нас по статутот, Централниот одбор ги бира и членовите на извршен одбор и подпредседателите на партијата. На конгрес се бираат членови на Централен одбор и председателот на партијата. Имаме рок, во рокот 30 дена, обштинските организации, телата на партиите да разгледаат дали имаат предлози за нови подпредседатели, бидејќи ние имавме 4, во моментот имаме 20 подпредседатели, значи тие функции функционираат, и дали имаат нови предлози за надополнување на извршниот одбор. Таа дебата е во рамки на обштинските организации и другите тела и органи на партијата. Она што е волја на членовите и беше јасно изразено е дека бараат особено оние што општински организации надвор од Скопје да бидат застапени како членови на извршниот одбор, да имаат подиректно влијание во одлучувањата во извршното тело на партијата и мислам дека во таа насока ќе се развиваат настаните и поддршката видмена. Така, доаѓаат локални избори, ќе настапувате самостојно или бидејќи излезе информација дека помалите партии може да прават сојузи за како се вели, подобар резултат на изборите? Да, тие опции се отворени. Она што беше и дебата на Централниот одбор и она што се дискутираше е дека во основа да, ние се подготвуваме за самостоен настап секако и дека не сакаме да бидеме повеќе дел на овие локални избори од овие, да речам, големи коалиции со големите партии, за да ја промовираме подобро нашата зелена програма и да можеме да имаме поголема застапеност потоа во советите на локално ниво, за да можеме навистина да ги имплементираме посоодветно нашите политики. Остануваме отворени за соработка и со граѓански здруженија и со политички партии кои што се блиски на нашата идеологија и со кои што можеме да направиме една заедничка платформа за настапи, за реализација, се разбира, на нашите политики. Во основа, она што е најважно за нас е платформата политичка, партиска, значи за да можеме програмата да ја представуваме и реализираме подобро и посоодветно. Ќе видиме, се разбира, дека и овие измени на изборниот законник многу ќе влијат во тој аспект, како не само за ДОМ, туку како сите партии организирале за изборите, така што за мене е многу важно да се усвојат отворени листи за следните локални избори. Тука мислам дека ќе направиме вистински исчекор во насока на демократизација. Ако уште повеќе, што може би како ветер во грб, ако можем така да кажам, да ви дојде и информацијата, еве дека зелените, например, во Германија веќе доаѓаат на пиедесталот и тоа како со сериозни бројки го преземаат водството од оно што последно гледавме, бидејќи во Германија ќе имаме избори. Така е, има зелен бран во Европа, ние имаме силна соработка со Европската зелена партија и голема поддршка. Еве, сега ќе биде последната недела од мај и конгресот на Европските зелени и повторно ќе земеме таму учество и се надевам дека зелениот бран брзо ќе стигне во и во Македонија.
Благодарам што бевте дел од студио 10. Маја Морачанин, председателка на Дом, гостинка во студио 10. Димитровски, бидејќи Морачанин морам да ја ослободувам, бидејќи има и други обраски во собранието. Со вас сакам да продолжам на оној дел за кој што говоревме. Колку е вие како Демократски сојуз сте исплашени или не сте исплашени од тоа да нема, како го велиме, цензус, дека може да дојдат буквално и други луѓе да се појават. Гледаме Слави Трифунов, гледаме Шкоро, гледаме поприлично бајаги луѓе активисти. Оно што се случува, например, на локалните избори во Хрватска е поприлично фрапантно, практично ХДЗ и СДП ги нема никаде во големите градови. Па, има две димензии ово одговорот на ова прашање. Првата е дека секогаш нели на демократијата треба да се плати цената за демократијата. Појавата на одредени радикални движења кои што се или не се вкоренети во одредено општество како размислување е со нели треба да биде да се изживе, треба да биде соодветна на оној демократски момент. Видовме што се случи со Златна зора во Грција неколку години, после неколку години на крајот граѓаните сватија за што гласале. И потоа не и дадоа никаква подршка. Оно што се случува во Хрватска е нешто сосема друго. Тоа е сосема позитивна, сосема позитивно случување, затоа што оние големи политички партии вкоренети, кои што и таму правеа фактички двопартиски изборен систем, сега видовме на овие локални избори дека се на маргините. Од една страна, локалните избори се исто така специфични затоа што тие треба нели да ги одразуваат интересите на непосредното граѓанство во локалната средина, немаат врска со големи идеолошки теми, освен се разбира оние доминантните како што се екологијата, борбата против организираниот криминал и корупцијата, некакви либерални идеолошки стандарди кои што се наметнуваат во општествата, но во принцип добро е да се разградува тој доминантен двопартиски систем. Добро е тоа да се случува и во Македонија. Ние гледаме дека одредени партии се и во македонскиот и во албанскиот табор се толку закостенети, да речеме, во изборниот систем, што тоа го опфаќа и медиумскиот систем, тоа ги опфаќа целото општество, бизнисот, економијата и на крајот се зависи од две политички партии. Се зависи од тоа дали сте член на едната или на другата, вашето вработување, вашиот напредок во кариерата, дали ќе успеете или нема да успеете во нешто, а гледаме резултатот каков е на крај. Резултатот е иселување од Македонија. Мора Македонија да се ослободи со воведување на ваков изборен модел. Може би тој модел ќе создаде малку понестабилни влади, ќе треба да се прават пошироки коалиции, но добро е, тоа ќе биде добро за граѓаните, ќе биде добро за демократијата и воопшто за економскиот и политичкиот развој на Македонија. Ние најбруталните критичари би рекле добро е ќе расте цената на пратеникот во милионски суми евра, не и се малку до се. Не, знаете што, ние сме апсолутно против таа приказна за цени на претениците, затоа што во овој изминат период, ако се сеќавате, се споменуваше неколку пати дали опозицијата сега ќе го сруши парламентарното мнозинство на тој начин што ќе прелетат претеници од едната или од другата страна. Искрено, тоа е прво нефер во демократијата, второ е нели криминално, незаконски на некој начин, иако тоа го дозволуваат формално правно можно е да се случи, меѓутоа е длабоко неморално и ние не го подржуваме. Минувањето на претеници или купувањето, продажбата на претеници. Работите се решаваат нели на избори. Ако вие на избори освоите пратеници или пратеник, еден, двајца, тројца, без оглед колку, десетина, вие имате право согласно својата политичка програма нели да преговарате за влегување во коалиција на власт. И тоа е сосема чиста ситуација. А друго е ако купувате претеници од едната или од другата страна, тоа се граничи нели со политичкиот криминал, односно неморалноста. Димитровски, и како новинари сме дебатирале пред да бидете на функција. Колку двете големи партии се исплашени од овој модел, една изборна единица, во смисла на тоа што
може практично да престанат, може да ги снема. Еве, може би не е соодветен примерот. Милошевич со неговите социјалисти, денеска Дачиќ е поприлично далеко од голема партија. Погледнете во Грција што се случи. Практично Папандреу го нема никаде со доаѓањето на Сириза. Колку ВМРО ДПМН и СДСМ се исплашени од ова една изборна единица, дека некој може би и може да исчезне од политичката сцена или да остане. Ние, впрочем, видовме што се случи 2006 година со ВМРО ДПМН 2005 година, кога практично се поделија две партии. Значи, тој тренд на раситнување евентуално на големите политички партии, веројатно кај нив постои и таков страв. Ако ги погледате, особено во минатото, па еве и денес дури, дека големите политички партии не се сами на власт. Ели, тие имаат во коалицијата на СДСМ, има 15 пратеници од помали политички партии, дали се етнички, дали се други политички партии. Во коалицијата на ВМРО-ДПМН е овој пат се помалку, меѓутоа сепак има претеници од помали политички партии. Кога тие би излегле сами на изборите, се разбира не би постигнале таков резултат каков што постигнуваат сега. Меѓутоа, од друга страна, морам да речам дека таа една изборна единица е ризик и за помалите политички партии, затоа што вие може да сметате дека имате подршка од граѓаните, да настапите сами, поради тоа дека сте, нели, дека има една изборна единица, на крајот да се соочите дека немате подршка од граѓаните. Ние видовме на минативе избори некои политички партии успеа да освојат 2000, 1500, 3000 гласа, што не е доволно ниту во системот на една изборна единица. Од тие причини, ние како помала политичка партија, меѓутоа со провенен рейтинг на минатите избори, на предходни избори на кои што сме настапувале самостојно, значи, каде што сме освоиле десетина илјади гласа, значи, имаме можност да освоиме пратеник, сепак, сакаме да бидеме внимателни и на едни такви избори, сепак би правеле, може би, коалиции, би се сојузувале со други помали политички партии. Токму тоа е и смислата, нели, на политичкото организирање, да, ако прво да си го измерите рейтингот, второ да се обидете, бидејќи нашата цел е не само да не е идејата да освоите само пратеник, туку да го разложите оној двопартиски систем во Македонија на некој начин и само низ тоа сојузување, нешто што се обидуваме сега да го направиме со обидот за коалиција, нели, на центарот за овие престојни локални избори, да постигнете резултат кој што на некој начин ќе им ги замрси, нели, сметките на големите политички партии. Дека големите партии помалку може би се срекни, например, што е вака ќе настапувате самостојно, но постои една доза на загриженост, затоа што кога одите во коалиција, бидејќи зад СДСМ или ВМРО обично се лепат по 10-12 и тоа така како представуваат како сојуз помали партии, и кога дојде оној кој што ја превзема власта, обично секогаш е лут во смисла на тоа што колку вреди, например, карикирам сега, Демократски сојуз, колку вреди дом за јас да му дадам две пратенички места или толку директори, волку директори, и некако сега, имате ли впечаток дека и големите партии се подготвени да се ослободат од вас, помалите партии? А се чини дека постои страфика? Искрено да ви кажам, ризикот е обостран. Затоа што големите политички партии секако кога ќе се освојат, нели, изборите и кога тие ќе добијат, да речеме, ќе победат, ја подценуваат вашата вредност. Секој што велат, сега колку вие сте ми донеле на изборите, да, ние победивме, ама вие не вредите толку, затоа што не сте го измерили рейтингот. Ова е начин рейтингот на сите да биде измерен. Дали е проблемот кај помалите или кај поголемите политички партии? Можат ли поголемите политички партии да победат без нас помалите? И дали пак ние можеме да влеземе во парламентот без поголемите? Значи, ова е единствениот начин на кој што тоа може да се провери. Да го измериме едноставно рейтингот. И потоа секој со собствениот рейтинг, со собствената сила, да може да настапува пред граѓаните со легитимитет кој што тие му го дале.
Вака, сите живееме во одредена заблуда. Големите велат дека не вредиме, ние велиме дека без нас не можат да победат. Еве го начинот и од тие причини не треба да постои страф. Ако постои страф, како да ви кажам, тогаш нема да дојдеме до решение, сите ќе се возиме на заедништвото, а на крај ќе немаме вистинска подршка од граѓаните. Е сега, првиот сигнал кој што го забележавме, дека големите партии се можеби загрижени од тоа што го прават малите партии, во смисла на или во моментот кога решија и ЛДП и Павле Трајанов, лидерот на Демократскиот сојуз и други од помалите партии, да настапуваат како независни самостојни пратеници. И тогаш се виде во прилична нервоза, особено кај премиерот Зоран Заев, кој што некако го доживеа тоа како удар, иако пратениците кои што практично се дел од владеачкото мнозинство, но сега ќе настапуваат како независни пратеници, велат дека ние ги продолжуваме владините политики. Затоа велам некако овде се виде таа загриженост кај големите партии. Апсолутно постои таа загриженост, разбирлива е, меѓутоа, да ви кажам, нашиот потек еве на Демократскиот сојуз да пратеникот настапува независно е токму за да дојдат до израз повеќе она што ние сме им го ветувале на граѓаните нашите политики. Генерално да, ние ја поддржуваме владата и сме дел од неа. Меѓутоа не можеме да се согласиме 100% со сите предлози на закони и чекори што таа им ги нуди на граѓаните, ги носи во парламентот на гласање и така натаму. Еве, последните наши потези се за законот за дивоградбите, да речеме. Значи, не само што не го гласавме законот и не го поддржавме, туку, еве, заедно со пет пратеници од овие три политички партии кои што ги споменавте, напишавме писмо до председателот за да стави вето. И тоа се случи. Не велиме дека нашето писмо било пресудно, но сигурно имало одредено влијание во ставањето на вето на еден закон кој што сметаме дека не ги одразува интересите на граѓаните, дека е на некој начин криминален. Затоа што го легитимира криминалот со дивоградбите во минатото. И сега, ако го имате предвид тоа и сите други наши иницијативи и решенија, да речеме предлози, како што е борбата против корупцијата и организираниот криминал, Демократскиот сојуз има сериозен концепт за декриминализација, кој што инсистираме да стане дел од владината програма. И тоа се нашите ставови кои што сакаме да ги наметнеме. Доколку се разбира тоа владата не го прифати, ние ќе процениме нели натаму каква ќе биде нашата соработка. Меѓутоа, мораме да го изразиме нашиот интерес и оттаму ни е необходна независноста, односно постапувањето во парламентот од позиција на независен пратеник. Тоа не ја загрозува, искрено речено, политиката на владата. Односно, не го загрозува владиното единство, затоа што ние немаме намера да преминуваме во друг табор. Едноставно, имаме намера критички да се однесуваме кон се што е предлог на владата, да ги даваме своите аргументи и да се обидеме нашите политики исто така да ги реализираме и да ги оживотвориме. Сега председателот Пендаровски вели, ако се изгласа повторно во собрание, немам што да правам, морам да го подпишам. Сакам вас да ве прашам еве како партија, на пример, ве консултирали претходно за тоа дека ќе се носи ваков закон за дивоградби кој што на прва делува смешен. Ние гледавме каква драма, каков спектакл беше тоа рушење со зимање од агенција за државни патишта, ако не се лажемо, ние багери па рушеа нели дивоградба кај Мавровка кое што гледам убаво никнала. А пак ве консултирали пред да го видите законското решение? Па не консултира, се разбира дека политичка консултација не направија со нас, направија со ВМРО-ДПМНЕ. И видовме на крајот какви решенија излегува тоа. Да се заштити криминалот од минатото на овие што градеа хациенди, одредени платформи во незаштитени подрачја и така натаму. Ние токму поради тоа сме строго против тој закон. Тоа не значи
дека доколку законот повторно нели сега дојде во парламентот, како што треба да дојде, дека нема да го подржиме, би го подржале ако се прифатат суштински амандмани. Тие суштински амандмани кои што имаме намера да ги поднесеме се токму тоа, да не се гради во заштитените подрачја, да биде забранета легализација фактички на изградените објекти во заштитените подрачја. Освен она што е некаква инфраструктура државна, бидејќи има веројатно и таков тип на објекти, но зборувам за бизнес интереси, за интереси на приватни одредени интереси, лични куќи, хациенди, строго да се забрани. И вториот дел е социјалната димензија на законот да биде поизразена. Затоа што ние слушаме во образложенијата на владата на министерот Бочварски, дека токму идејата на прифаќањето на овој закон е да, односно на понудата на овој закон во парламентот, е токму за да ги реши проблемите на сиромашните граѓани, нивните живеалишта. Ние сакаме да видиме да се постават точни критериуми кои се тие сиромашни граѓани кои што имаат евентуално изградено објекти и живеалишта, кои се тие стандарди, дали се тоа куќи до 100 квадрати, дали може куќа од 150-200 квадрати да биде за сиромашни граѓани. Дали се тоа вилички, викендички хациенди или се селски куќи и така натаму. Значи, мора да се направат вистински критериуми да се види што е задоволување на интересите на граѓаните, односно на некој начин решавање на животното, стамбеното прашање на луѓето, а што е некаков луксус. Тоа мора да биде строго дефинирано во законот, за да го подржиме. И третиот елемент е во однос на кривичните дела на оние од минатото, да им се простат, ако правеле бесправни градби. Тоа го образложуваат, нели, со фактот дека при легализацијата на тие бесправни градби треба да исчезнат и кривичните дела, што е формално правно во ред. Меѓутоа, ние знаеме дека законот е прекршуван не само во контекст на бесправната градба, туку и на злоупотреба на одредени други службени позиции од разни функционери на власта во минатото, така што тие кривични дела треба да продолжат. И сега, знаејќи го македонскиот народ, бидејќи поправданоста која што ја говори владата е дека ќе останат луѓето без покрив на глава и така натаму, но некако како да се крие нешто во позадина на сето ова, тоа е дека практично богаташите треба да ги легализираат своите викендици или вили или куќи, бидејќи се добива впечатокот дека кај обичниот граѓанин тој е понизен, тој оди моли да добие решение. Не велам дека нема, ќе најдете вие по некоја дивоградба, но тоа се теми за кои што ние можеме да говориме многу. Интересно е тоа што овој закон за дивоградба, ако не се лажам, или за легализирање на дивоградбите, е толку менувам нуште од времето на ВМРО ДПМН, се сеќавам уште 2009-та, 10-та, 11-та, најменуваниот веројатно законник. Димитровски, бидејќи морам да ве ослободам и вас, знам дека имате обрски, колку сте информирани за оно што се случува со Бугарија, бидејќи сте дел од владината коалиција, можеме ли да очекуваме некаков напредок, исчекор, гледаме најави, се користат сите шанси додека е португалското председателство, иако Португалија нешто не покажува ваш никој интерес за односите Софија и Скопје, и како ја коментирате изјавата на Зоран Милановиќ, кој што индиректно кажува дека практично е срамото во што го прави Бугарија, дека ја силува Македонија, па нели Радев ја повика амбасадорката, па и упати протест на ноти и така натаму? Па, вака, значи, прво, факт е дека изборите кои поминаа во Бугарија, сега во постизборниот период, малку е порелаксирана атмосферата. Не слушаме секојдневни напади, нели, врз Македонија, кои што се случува буквално во изборната кампања од највисоките представници на бугарската власт. И во таа смисла, мислам дека малку е порелаксирана состојбата. Од друга страна, го гледаме цврстиот став, нели, на председателот Радев и на техничката влада, која што нема мандат да презема било што во контекст на решавање на спорот, доколку тоа значи промена на онаа позиција во парламентот што е заземена бугарски и позициите на предходната влада.
Тоа нив ги обврзува, тие документи ги обврзуваат и тие немаат намера од нив да одстапат. Меѓутоа, сега говориме за еден симболичен елемент кој што е почеток на меѓувладина конференција, односно отварање на првата меѓувладина конференција за пристапување на Република Македонија во Европската Унија, што нема многу да измени. И сега тука се, нели, во тек се овие иницијативи на португалското председателство со помош на германците, јас се надевам и со поголема помош од другата страна на океанот, на администрацијата на Соединетите Американски држави, на Бајден. Тоа не би било некаков политички притисок, туку едноставно да се најде една форма да се отвори меѓувладина конференција, а во еден, значи едно, тоа не би било времено решение, туку само техничко одлагање, меѓутоа да се испрати во регионот символика дека Европската Унија има намера да се проширува со земите од Западен Балкан и Македонија, која што ги има досега реализирано сите и наднив, нели, и повеќе од сите услови и барања што и се поставија од Брисел, во контекст на почнување на предуговорите, се разбира, не зборувам сега за на тамошна интеграција, затоа што нас не очекуваат уште многу реформи, да ги почне преговорите за членство. Мислам дека има еден таков прозорец на можност да се оствари во овој период. После тоа доаѓаат избори, ќе биде уште потешко, избори кај нив, избори кај нас, избори во Европската Унија, дека сите ќе бидеме заглавени во една таква изборна атмосфера, но од друга страна ќе има и големо незадоволство и разочарување кај гласачите и кај граѓаните воопшто. Ќе се изгуби едноставно идејата за напредок кон Европската Унија. А во контекст на ова што ме прашавте, на изјавата на господинот Милановиќ, имаше големо вознемирување во Софија, видовме дека беше повикан и хрватскиот амбасадор. Не видов дали му е врачена некаква нота, но се може би е усна нота во прашање во смисла на незадоволство од таа изјава на председателот. Председателот Милановиќ според мене го кажа тоа што е вистина. Јас се надевам дека во иднина се повеќе и повеќе европски официјални личности и председатели на држави, премиери, ќе ја споделат токму таа приказна. Ние видовме пред два дена и германската амбасадорска во Скопје беше многу жестока исто така за прв пат по тоа прашање, дека барањето, мешањето на идентитетските теми од еден билатерален спор во евроинтеграциите не смее да доминира, односно не може да има место, и дека тие прашања не може да го закочат процесот на евроинтеграција. Но гледаме дека во Бугарија има една и на доаѓачката политичка елита и она што си замина, дека е тврда по тоа прашање. Како ќе се менува, дали ќе се менува во иднина, на вистина е тешко да се прогнозира, но се надевам дека Македонија ќе го отпочне процесот на евроинтеграција и дека во текот на преговорите ќе го решава и тоа тешко прашање кое што ни го наметнуваат нашите источни соседи. Оно како што почнавме, како Демократскиот сојуз ќе настапува на локалните избори, размислувате самостојно или во коалиција со помали политички партии? Па ние донесовме одлука за самостоен настап и за можност за соработка и коалиција со сродни политички партии кои што се од парламентот или во парламентарни се едно. Во комуникација сме и во разговор со Либерално-демократската партија, со ДОМ, како и со други помали политички партии од разли етникуми во Македонија, но и други политички партии кои што се во парламентот, да настапиме заедно на локалните избори во еден поголем, условно речено, нели, трет блок, кој се надеваме дека ќе има капацитет, особено затоа што станува збор за локални избори и во повеќе средини одредени политички партии или одредени етнички заедници имаат свое гласачко тело, да направи навистина добар резултат кој што ќе може да парира, нели,
да биде некаква трета сила во Република Македонија. Овој период што доаѓа сега, наречеме јуни, веќе почнува летото, иако сме се уште во време на пандемија, го забораваме помалку тоа, ќе ги засилиме своите активности и се надеваме дека ќе ја промовираме веќе коалицијата во текот на јуни. Таа ќе биде отворена, се надевам, за соработка и со други политички партии од центарот и помалку. Многу ќе биде важно прашањето на дали ќе биде усвоен одредена изборна промени на изборниот модел, што се однесува до локалните избори, нели тука се отворените листи. Но слушаме дека ВМРО-ДПМНЕ, ќе видиме тоа денеска на работната група, дека се спротиставува, односно го условува усвојувањето на моделот за отворени изборни листи со победа на со избор на градоначалник во првиот круг. Тоа е нешто што другите политички партии не го прифаќаат, да речеме СДСМ, ДУИ и така натаму. Ќе видиме како ќе се одвива таа расправа. Во секој случај, ние сметаме дека само со сојузување да изградиме одредени политички коалиции и политички коалиции кои што се разбира ќе бидат не само со идеја да освојат гласови од граѓаните, советници или градоначалници, онаму каде што ќе настапиме со градоначалници, туку да спроведат одредени политики за кои што се залагаме. А тоа се преце политиките за нулта толеранција за корупцијата, тоа може да се покаже на локално ниво многу добро, значи за борба против корупцијата, организираниот криминал, за зелени политики, она што го говореше председателката на Дом предходно, и исто така за одредени либерални политики, пред се врзани со локалниот бизнис, со локалната бизнис заедница, каде што ќе можеме да видиме развој на средините во Македонија, а не само на големите градови, како што се Скопје, Битола, Прилеп, Струмица. Гледаме дека Македонија ни е во таа смисла опустошена. Имаме предлози, имаме иницијативи како да се подобри делувањето во обштините, како на обштинско ниво да се делува и да се поправи бизнис климата, за младите да ни остануваат во Македонија, да се вработуваат и воопшто животниот стандард на граѓаните да се подобрува. Зоран Димитровски, благодарам што бевте дел од Студио 10. Ви благодарам. Зоран Димитровски, генерален секретар на Демократскиот сојуз, гостин во Студио 10. Говоревме за дебатите кои што се водат за и околу промената на изборниот модел, односно една изборна единица.